Добар ден во пладневното издание на вестите на Канал Плюс Телевизија, а во нив ќе гледате. Годинава средното музичко училиште Сергеј Михајлово Штип ја завршува со повеќе од 100 освоени награди. Утре ќе се одржи традиционалниот голем новогодишен концерт. Париз без огномет ќе дочека 2016-та година. Се превземаат силни безбедностни мерки за новогодишните празнувања во европските метрополи. Од 2 до 16 јануари, Рели Дакар ќе се вози во Јужна Америка. Вкупно 354 надпреварувачи ќе возат во Аргентина и Боливија. Од наредната година, надоместокот за енергетска сиромаштија во Македонија ќе се зголеми. Се работи за помош на најсиромашните семејства, кои од средината на следната година ќе добиваат повеќе пари за струја, парно и дрва, најави премиерот Никола Груевски. Овој надоместок за прв пат беше воведен во 2010 година, кога беа исплаќани по 600 денари. Во 2012 сумата беше зголемена на 700, а годинава на 800 денари месечно. Оваа владина мерка се воведе со цел да се подобри стандардот на социјално најранливите категории. Средствата кои што ќе ги примаат примателите на помош во вид на преку врстата за енергетска сиромаштија ќе порасне од 800 на 900 денари, а по една година и на 1000 денари. Тоа го ветивме во програмата и тоа ќе биде реализирано. За оваа цел во буџетот на Република Македонија одвоени се околу 1,5 милион евра. Законот за слободни здравствени зони и законот за IT зони поминаа на последната владина седница пошто влегуваат во собраниска процедура. Законот за слободни здравствени зони предвидува изградба на болници од страна на инвеститори кои планираат да се занимаваат со здравствен туризам, односно да носат лица кои имаат потреба од здравствен третман од други држави во Македонија и да развијат големи медицински центри. Тие ќе можат и домашни пациенти да примаат, но под посебни услови, за да не се доведат во прашање приватните болници во Македонија кои се надвор од зоната. Со добро избалансирани услови ќе се стимулира носење на болници во овие зони кои понатаму ќе доведат до развивање на здравниот туризам. Што се однесува до IT зоните, предвидено е тие да бидат во склоп на технолошко-индустријските развојни зони, но одвоени од нив со посебна регулатива и со посебни проекти за нив. Тревните инфекции се во значителен пораз во однос на респираторните инфекции, бронхит и бронхопневмонии, кои се вообичаени за овој период од годината. Ако до пред неколку години тревните инфекции кои предизвикуваат диареја и повраќање, проследени со висока температура, беа типични за летните месеци, состојбата е изменета, а ова го покажува изголемениот број на хоспитализирани деца на детското деление во Штип. Доминираат деца кои се јавуваат со цревни инфекции, односно со клиничка слика на проливи и повраќања, кои траат по повеќе денови и кои доведуваат до дехидрираност, заради која мора медичињата да ги хоспитализираме на одделението. Тоа се најчесто ротавирусните инфекции кои се сретнуваат во овој период од годината, особено во зимските месеци. Исто така имаме и дечиња со респираторни инфекции или компликации од респираторни инфекции, тоа се бронхит или бронхопневмони. Меѓутоа, необично е тоа што нивниот број е во моментов значително помал отколку оние дечиња кои сте се со цревни инфекции. Покрај соодветната терапија треба многу да се внимава и низ храната, препорачуваат лекарите. Диетален режим на исхрана, употреба на напитоци, оние електролити кои најчесто ги препорачуваме заради електролитниот дисбаланс кој најчесто се прави при проливите и повраќањата кај дечињата, адсорбентни храни, тоа се компир, ориз, морков, јаболко, банана, она сето добро да е свежо припремено, соодветно припремено и така дадено на дечињата по совет на лекарот секако. На опасност од тревни инфекции покрај децата изложени се и возрастните. Во пресред на новогодишните празници Агенцијата за храна и ветеринарство ќе спроведе вонредни засилени контроли на специализираните продавници за храна од животинско потекло и угостителските објекти ширум земјава. Целта е да се намали можноста на пазарот да се пласираат небезбедни производи, спречување на евентуални труени инфекции и заштита на здравјето на граѓаните. Со оваа контрола ќе бидат опфатени и туристичките места Берово, Дојран, Охрид, Струга, Маврово и Попова Шапка. Успешна учебна година за сите вработени ученици во Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов во Штип.
пред се поради големиот број освоени награди на државни и европски надпревари. Бројката 100 мислам дека е малку. Значи, за ова успешна 2015-та, не можам да одвојам ни една класа, заради тоа што на секое ниво и сите класи донесоа огромен број на први специјални награди, огромен број на први награди, кои што ни се многу драги. Морам да ги издвојам интернационалните награди, односно наградите кои што ги донесовме од Италија и се први. И на крај како круна на се, значи и гордост на самото училиште, а нормално и гордост на самиот професор, е наградата од општината на нашата професорка Марија Максимова, која што дефинитивно и беа слабост наградите од странство и донесе еден куп. Не можам да кажам бројка, бидејќи стварно се многу. Директорката Емилија Савева Миладинова истакна дека иако во текот на 2015-та го достигнаа врвот, сепак и во наредната година ќе продолжат со освојување на први места, а најави и инфраструктурни зафати во училиштето. Она што се случуваше деновиве во Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов беа јавните часови за учениците од основното и средно образование, а она со што официјално ќе ја завршат годината е завршниот концерт, кој како спектакуларен настан го најавуваат во два дела. Настанот ќе се случува на 28 и 29 декември во Центарот за култура Ацо Шопов, а ќе започне со најмалите или, како што Савева Миладинова ги нарекува, музичките бисери. Нема да одиме со класичен новогодишен концерт, сепак ќе биде концерт од мешан состав, мешани композиции од различни типови. Значи, започнуваме со маленките, потоа со квинтети, со многу интересен карактер, поп, джез, потоа класичниот дел, започнување со оркестарот, и за на крај сепак изненадувања од нас кои што сега нема да ги објавам. Значи две многу интересни популярни композиции кои што еве до сега не сме ги работеле, во штип никогаш не настапиле со тие две композиции и решивме овој така малку поголем залак оваа година да го почувствува и самата публика. Во втората вечер ќе биде вклучен и Народен оркестар, комбинација од најмалите и поголемите ученици. Учествуваат, значи, хорот на ОМУ, доста солисти и за прв пат пробуваме со Народен оркестар од малечки и комбинација од големи, односно средношколци, кои што исто така ќе му дадат некој белек, многу поинтересен белек на концертот. И мислам, малку ќе добие на природност. Значи, веќе ќе почнеме да го избегаваме оној вештечки карактер на музика. Сепак сме професионалци во нашата работа и ќе останаме професионалци до крај. Двата концерта ќе траат по час и половина, а за двете вечери цената на влезницата во Центарот за култура Ацо Шопов ќе чини 100 денари, бидејќи ќе имаат многу трошоци околу закупувањето и украсувањето на салата за да се долови новогодишниот амбиент, истакна Савева Миладинова. Јавниот дочек на новата година во Париз ќе биде организиран наспроти во наредната ситуација по неодамнешните терористички напади, но овој пат без спектакуларниот огномет, одлучија градските власти. Одлуката уследи по повеќе дневно разгледување на ситуацијата од страна на Париската полиција и Министерството за внатрешни работи на Франција, поради вонредната ситуација која во земјата е прогласена после координираните терористички напади на неколку локации во Париз. Австријската полиција предупредува дека за новогодишните празници можни се терористички напади во неколку метрополи на Европската Унија. Според нивните разузнавачки информации, терористите на Исламската Држава планираат напади со огнено оружје и експлозиви. Споменати се неколку имења на потенцијални напаѓачи што се проверени и истрагата врз основа на тие проверки досега не даде конкретни резултати. Вели Виенската полиција во соопштението, 6 недели после нападите на исламските милитанти
во Париз во кој загинаа 130 лица. Полицијата во Виена порача земите да ги засилат мерките за безбедност. Дополнителните безбедносни мерки вклучуваат следење на местата каде што се собираат многу луѓе, особено на манифестации и транспортни центри, како изголемена контрола на идентитетот и изголемена предпазливост кон нешта во што може да се носат експлозиви, како што се торби или велосипедски корпи, се потенцира во полициското сообщение. Социолозите од Левада Центарот традиционално ги анкетираа русите за да ги одберат човекот на годината и жената на годината во Русија, пренесува Интерфакс. Како и предходно за човек на годината, испитаниците го избраа председателот на Руската Федерација Владимир Путин. Анкетата беше спроведена од 18 до 21 декември 2015-та на 1600 испитаници во 137 населени места во 48 региони на Руската Федерација. Меѓу другите, луѓе на годината се и министрите за надворешни работи на Русија Сергеј Лавров и за одбрана Сергеј Шојгу, премиерот на Руската Федерација Димитрий Медведев и председателот на Белорусија Александар Лукашенко. Првото место во рейтингот за жена на годината го делат спикерот на Советот на Федерацијата Валентина Матвиенко и канцеларката на Германија Ангела Меркел. На листата се и пејачките Полина Гагарина и Ала Пугачова, како и председателката на Централната банка на Руската Федерација Елвира Набиулина. На 2 јануари започнува највозбудливото и најконтраверзното рели на светот Дакар рели. Трката започнува на 2 и завршува на 16 јануари. Ке се вози во Аргентина и Боливија и се разбира, тоа е нов предизвик за сите учесници. Крајот на една календарска година и почетокот на новата во светот на автомотоспортот веќе неколку децении наназад ја одбележува популярното Дакар рели. 37-то издание поради терористичките закани наместо во Африка ке се одржи во Јужна Америка. Стартот и целта на Дакар Рели 2016-тата ќе биде во Аргентина. Караванот од главниот град Буенос Айрес тргнува на вториот ден од новата година, пошто следи двонеделна авантура низ јужноамериканскиот континент со само еден ден одмор во селта на 10 јануари. Релито завршува на 16 јануари во Розарио. Тоа што е посебно интересно е дека над преварувачите вкупно 354 кои се досега пријавени, од кои 143 се моторциклисти, 46 квадрови, 110 екипажи на возила и 55 на камиони, овој пат ќе возат само во Боливија. Пред надпреварувачите и нивните тимови е патека низ тешки терени долга повеќе 1000 километри, ќе се вози на големи температурни осцилации и промени на надморската височина. Ова е се во вестите на канал Плус телевизија. Повеќе содржини гледате во дневникот во 16:30. Имајте пријатен ден.